Председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен реагира на солопотезите на унгарскиот премиер Виктор Орбан во делот на политиката за Украина со одлука за бойкот. Фон дер Лајен најави дека на идните неформални министерски состаноци под водство на актуелното унгарско председателство на Советот на Европската унија нема да учествуваат комесари, туку само високи функционери. Освен тоа, Европската комисија се откажува од традиционалната инаугуративна посета кај унгарското председателство со унијата, изјави портпаролот на Европската комисија Ерик Мамер.